Со автохтони дрвја ќе се пошумуваат регионите кои лани и ова лето беа пеплосани од огнените стихии. Во расадниците на Национални шуми веќе се подготвени над 2 милиони зимзелени и листопадни садници, со кои треба да се ревитализираат најзагрозените подрачја. На планината Серта веќе започна пошумувањето, а во тек се анализите за планината Готен, каде што ова лето изгореа над 4000 хектари. Тамо сигурно нема да го пошумуваме овој дел кој што буквално сега, нели, беше зафатен од пожарите, затоа што, како што кажав, овде чекаме, сѐ уште не е излезена комисијата од БИШЛ која што ќе утврди она која што ќе го утврди. Јас сум сигурен дека тамо нема да има дозвола на поголеми количини на сеча. Онаму каде што е чисто, каде што е голо, па и Готен, значи ќе го пошумиме. Серта, да, Серта беше, нели, минатата година големиот пожар. Тамо веќе имаме една сериозна обнова. Иако ова лето Македонија повторно беше во пламен, штетите по дрвниот фонд, за разлика од минатогодишните пожари, се релативно мали. На Готен и во Дојранскиот регион гореше површина со грмушки и слаба деградирана шума, за разлика од изминатите години, кога огнот буквално за само неколку секунди ја пеплосуваше боровата шума стара десетици години. И штетата, би рекол, е многу, многу мала во однос на површините кои што беа зафатени. И јас би земал репер, ако 2021-ва, да кажеме, во Малешевијата ни изгоре високо квалитетна шума, оваа година можеби на целата територија на нашата Република Македонија нема толкава штета колку што имаше 21-ва само на тој пожар. Од април до сега во државата се регистрирани вкупно 2197 пожари на отворено место. Најголем дел од нив биле подметнати, односно предизвикани од човечки фактор. Според Министерството за внатрешни работи, до сега за овој период поднесени се 46 кривични пријави, а уапсени 66 лица.